огромна љубов, со огромна посветеност на, на дизајнот. За дизајнот се вели дека е единство на функционалност и естетика. Mercedes-Benz е познат по, по тоа што е еден од врвните дизајни во светот. Меѓутоа, не само врвни дизајни во автомобилите, туку буквално произведува се што е врв во она што значи дизајн. Дизајнира мебел, дизајнира часовници, дизајнира стилска, врвна стилска облека заедно со познатата марка Boss, јахти,